И денеска ве поздравувам, почитувани гледачи од преубавото Вевчани. Овде кај толку убаво сегде жешко, а овде една убавина, ладовинка, супер! Разговарав со Ирена, нашата домакинка на денешната емисија, што токму за денеска ќе ни приготви традиционален рецепт од Вевчани. Овдека традиционално приготвувате многу убави рецепти токму од Вевчанскиот крај. Да. За денешната емисија, што ќе ни направиш ти, Ирена? Денес ќе за гледачите на вкусот на традицијата. Да. Денес ќе подготвиме каурма. Каурма? Да, тоа е чорба, која чорба. Што е традиционално вевчанско јадење и се подготвува на секоја вевчанска свадба. Значи, оваа чорба кога се дава каурмата? Тоа е топло пред јадење, на вечерата. На вечерата, да. На свадбата. Вечерата, пред јадењето, топло пред јадење се служи оваа чорба. Значи, нема свадба да, без каурма. Ајде да видиме што се јаде на свадба во Вевчани и како се приготвува каурмата. Што се ни е потребно? Потребно ни е прво телешки црн бел дроп и шкембе, телешко шкембе. Значи бел дроп, црн дроп и шкембе. Да. Колку ни треба, например, еве едно семејство. Јас сум гледачка, да кажем, да. Си ја гледам емисијава и сакам за моето семејство си направам јадење. Ние сме четворица, да кажем. За четворочлено семејство потребно е половина килограм. Понатаму брашно. Колку брашно? Брашно еден филџан. За кафе. Еден филџан за кафе. Еден филџан за кафе, орис. Орис. Зачин мешан, лавров лист. Зачин сигурно треба една супена лажица, да. Мешан со зеленчук, да. Лавров лист, неколку ливчиња. Неколку ливчиња, Макдонос. Макдонос, ситно сечкан Макдонос. Да. Една главица кромит. Бибер по потреба. Бибер по потреба и морков. Две. Масло. Масло и вода. Еден децилитар или да. Децилитар да. И пол. Да, еден така децилитр. Нешто. Доволно. И колку вода? И вода за додавање. Исто 1 децилитар. Доволно е. Покрај водата, сега овде во тенџерето, да им кажеме на нашите гледачи што имаме овдека во тенџерето. Овде е смесата во која што се вареше шкембето предходно. И дробот. Го сваревме, да, и дробот. Може со ова лажица? Може. Да видиме како. Значи, тоа е како каша. Мене ми личи Ирена на каша да. Ова. Што стави во водата додека ги вриеше сите овие работи? Овде има малку кромиче самоставено. И сега повторно ќе додадем. Да. И целер. Да. А, тоа е многу битно да знаете дека се става и корен и лист. Колку да. Време вареше ова? Полови? Не, вари часа? Ова повеќе. 5-6 часа. 5-6 часа да, се вари. Да, за да се свари добро. Така се сватите, да. Тоа во казани го приготвуват? Тоа е во казани, на големи количества е тоа. И затоа е поблага. Ете така. Е, сега што следува прво? Сега прво кромичето ќе го сечеме. Значи, ситно сечкан кромит. Кромит. Ставаме во водата. Да. Добро. Значи, немаме предходно никакво запржување на кромит. Не. Понатаму. Овот го сечкаме ситно. Верувам, Ирена, дека и дома готвиш исто вака, нели? Да? Нормално. Ја негуваш традицијата за македонската храна. Да. Сега да зоври ова. Ова да зоврие, ја додаваме и претходно, да, претходно сварен. Сварените. Ќе го ставиме да проврие, колку време да. Треба да врие пред да ги додадеме останатите работи. Малку само да проврие, треба да се стави орисот. Орисот, од како ќе проври? Да. По 20 минути, добро, крчкање. Керкање. Како? Керкање. Керкање. Леле, ќе го погодам ли ово мене вечерски, а? Многу интересно. Значи, морковот се свари. И кромидот се свари. Добро ли е сварен морковот? Да, да. Варено е све. Турен е? Турено е. Е, така почнав ја два дена во Вевчани и почнав веќе вевчански да зборувам. Е, така, сега го туријаме оризот. Сега еден филџан за кафе, ориз внатре.
Потоа што додаваме? Зачинот. Малку зачин. Една супена лажица или две кафени лажички мешан сув зеленчук. Ловоров лист, 2 до 3 листа. 2 до 3 листа. Леле, колку убаво мириса. Бибер. Малку бибер. А дали се става во ова чорба каурма лукче? Не. Не? Лукот оди во шкембе чорба. А во шкембе чорба. А во ваквиот начин на приготвување не. Не, во каурмата не. И на самиот крај ќе го додадеме. Врие. Тоа да врие, колку време треба да врие? Малку. Да се свари оризот. Се свари на бабри, убаво бидат сварени зрната. И на самиот крај што ќе направиме? На самиот крај ќе направиме запршка од брашно печено. И толку, само брашно печено е. Ајде, се е турено веќе. Се е турено, па нели пред малку се тури внатре. Е, тоа е преварено. Тоа е преварено. Да, готово веќе. Сега што следува? Сега треба запршката да се направи. Ајде. Малку масло ставаме да. Во тавчето да тавче. Се загре. Колку масло? 100 грам. 100 грам. Да. И брашното да се пржи во да. Маслото. Да. Да добие медова боја. Да, медова боја. Една лајца брашно на 1 литар вода. Тука го ставаш биберот во брашното кај што се пржи? Не, биберот го ставивме во варење. Веќе. Не, да. Мислев дали дополнително ставаш. Малку може. Малку да. Може. За појак вкус. Појак вкус. Ја секогаш така да. Ги правам чорбите. Добро. Ова си е нашата македонска традиционална запршка. Да. Мора секогаш со таква лажица мешалка да го разбиеме да брашното. Да го разбиеме брашното. Да нема гручиња. Да. Угу. А така, значи сега водата во брашното, а потоа да. Во каурмата. Потоа, да. Јас, Ирена, планирам да ги покана моите пријатели Роберт и Дорис Викери од Калифорнија што се овде кај вас на гости, да ја пробаат они ова чорба. Они се љубители на македонската традиционална кујна. Да пробаат да. Што ти направи. Откако ќе ја додадеме за пршката, оставаме уште колку време да... Малку, една минута. Една минута да, да пробрие. Само да пробрие. И веќе е чорбата готова, ќе ја сервираме на маса на најавтентичен да. И традиционален да начин. На самиот крај, Макдонос ситно сечкан. Да. Е, ова само да пробрие и готово. Да пробрие, а ја за тоа време... Ја постава масата, Ирена. Добро. Каурмата ќе ми биде многу вкусна во друштво на моите драги пријатели од Калифорнија, од Санта Барбара. Господјата Дорис Викери, господинот Роберт Викери, за прв пат во Македонија со нивното семејство, нивните внуки Майла, Мија и нивната керка Кејт. Добре дојдовте во емисијата Вкусот на традицијата. Ние сме стари, добри пријатели со години. Јас престојував во нивниот дом неколку пати. Нивниот дом наликува на македонски музеј. Колекционери се на многу македонски стари носи. Македонските први пари. Многу, многу пафти, многу интересни работи. Секако го имати македонскиот традиционален готвач во нивниот дом, присуствував на многу, многу забави, направени од нивна страна, каде што се играше македонскоро, се пееше македонска песна и се јадеше тавче-гравче. Токму такво нешто се случуваше во нивниот дом. So we've been enjoying your cooking at home, we enjoy your cookbook. Because we've learned it from you for so many years. And all the spices and all the many dishes we share with all of our friends at home. It's wonderful.
And we always talk about you whenever we bring out your cookbook. It's wonderful to do each one of the dishes and learn what it says in the cookbook. And he never eats vegetables, but he does when we do our Macedonian cooking. So, yeah. And we share it with our family. Yeah. Dobro den. Dobar den. Milo me isto se zapoznavme. Milo. Dobro, dobro. Evo Robert zna i toliko u zborovi makedonski, interesno. Malko. Malko, mnogo dobro. Da, blagodavno. Yeah, but the food has been fantastic, and the music, and the people. Oh my gosh, the people are so wonderful. They call you into their homes to have coffee, chocolate. And it is really amazing. The music is wonderful, everything. Кои се вашите планови кога ќе се вратите од Македонија во вашето родно место? And then there's several festivals in California where the people get together and dance and play the music at the church, the Macedonian church in Los Angeles. Lots of festivals and dancing there, and everybody keeps the traditions alive. And it's just been wonderful. And then we have friends, Macedonian friends, who that come to visit us in Santa Barbara. We're able to keep all of this alive, and I think it's wonderful. We call it the music of the earth, the Zemlja. I don't know how else to explain it, but it's really good. Тој може би не знае како да објасни, меѓутоа го чувствува многу силно, исто како да се македонци. Јас ве поздравувам, почитувани гледачи, ние ќе пробаме оваа каурма и на вистина ми беше големо задоволство во друштво на овие наши пријатели од Америка, кои што се влюбеници во нашата Македонија. Довидување.